Битката за лекот Трикафта на Игор Пехчевски прерасна во јавно препукување и нови обвинувања од него. Тој во најновата порака за болните од цистична фиброза прашува зошто асоцијацијата му свртела грб и жали што не се избориле за еднаквост меѓу нив. Во името на Асоцијацијата за цистична фиброза, каде сите треба да бидеме еднакви, организираат средби, работни групи за да на крај го добијат лекот и без срам да се оградуваат од борбата на еден свој соборец, нарекувајќи го Игор Пехчевски, ПС Фики Гаспар и Ивана Атанасовска, нели капетаните последни го напуштаат бродот, вие први го сторивте тоа. Нека ви служи на честа, пишува Пехчевски на Фејсбук. Во статусот се обраќа и до директорката на клиниката. Втор кикс на директор Стојка Фуштиќ, лично од неа нарачано да дојде дежурната докторка на детска клиника и да ми даде телефонски да разговарам дека за кратко време ќе стаса психијатар со таблети за мене. Се прашувам која ли е целта, прашува Пехчевски. Директорката Фуштиќ ги демантира обвинувањата на Игор. Според неа, неговата здравствена состојба не е толку лоша и може да се одржува стабилна со венска антибиотска терапија, додека се чека да пристигне лекот за сите пациенти заболени од цистична фиброза. Почнавме со терапија кај пациенти кои се во потешка состојба, односно кои имаат капацитет, форсиран експираторен капацитет околу 40%, неговиот е околу 70%, меѓутоа му реков дека кога ќе има терапија за повеќе и за пациентите со умерена белодробна болест, ќе ја добиеш терапијата. Значи, не можеме ние да излеземе како професионалци, вие мислите дека е само Игор, има и други кои сакаат попрво да дојдат до таа терапија, меѓутоа ако излеземе од нешто, од критериумите кои сме ги поставиле, тогаш ќе се направи хаос. Инаку од Асоцијацијата за цистична фиброза се оградија од изјавата на Пехчевски. Тој вчера објави дека директорката на детската клиника од почетокот не е во добри односи со него, поради тоа што преку медиумите и социјалните мрежи постојано алармирал за својата тешка состојба и го бара лекот Трикафта.